Рейсот Сулейман Реджепи со предупредување до владата. Бара финансиска помош за вработените во исламската верска заедница преку субвенции од минимална плата. Во спротивно постои опција да се повлече забраната за посета на џамиите и земјава како што вели да стане Бангладеш. Во телевизиско интервју рече дека барањето е пуштено до ресорното министерство, но до сега одговор нема. Јас го побарав нашиот дел, владата да биде внимателна што прави. Имаме повратен одговор во кој се вели дека барањето е прифатено и дека е испратено на разгледување во секторот за финансии на Министерството за економија. Ки ги подсетам малку поинаку, со писмо, затоа што не дај Боже ние да ги суспендираме одлуките. Нема сила што ќе може да се бори против епидемијата, ви гарантирам. Тогаш тука ќе стане Бангладеш. Од ИВЗ вела дека не се работи за закана и тврда дека изјавата на Рейсот Реджепи е извадена од контекст. На иста линија и вице-премиерот и член на кризниот штаб во владата Бујер Османи. Тој за Канал 5 вели дека барањето на верските заедници за државна помош е легитимно, бидејќи единствениот приход на вработените. Име од верниците кои ги посетуваат и одржуваат церемонии во црквите и џамиите, особено во пресрет на најголемите празници. Османи очекува барањето на исламската верска заедница да биде ставено на некоја од следните владени седници. Јас сум во комуникација со поглаварот, во ниту еден момент не сум го почувствувал тоа како закана, туку повеќе како помош од страна на владата заради тоа што основниот извор ние сме го прекинали на финансирање и дека да се обезбеди минимална плата барем за вработените кои што во овој период ќе останат воопшто без никакви приходи. Сметам дека барањето е легитимно, меѓутоа е прашање дали владата може да тоа го направи не само на едната, туку на било која верска заедница. Од Македонската православна црква за Канал 5 вела дека досега немаат побарано помош од владата. Оттаму информираат дека и тие се финансиски оштетени, но дека и понатаму ќе ги почитуваат владините забрани за собирање во храмовите, се додека не се смири состојбата со коронавирусот. Во меѓувреме, религиите за мир и УНИЦЕФ започнуваат глобална мултирелигиска иницијатива против COVID-19, насловена Верата во акција. Ги повикуваат сите заедници во светот да ги адаптираат верските собири, согласно препораките на Светската здравствена организација.